Ќе изградиме две нови градинки со вкупен капацитет за сместување на 340 деца. Ќе ги прошириме капацитетите на постојните градинки за 350 деца, рок 2017 година. Во образованието, ќе изградиме две спортски сали во Основното училиште Тодор Хаџитефов и во Основното училиште Страшо Пинџур. Ќе отвориме специјализирано средно образование во областа на информатиката и компјутерските технологии во септември 2019 година. Ќе го олесниме пристапот на граѓаните до административните услуги кои се даваат на централно ниво преку Општинската канцеларија во градот Кавадарци. За младите и спортот, ќе изградиме едно повеќенаменско малско игралиште, рок 2017-2020 година, ќе изградиме еден скејт парк, рок 2017-2020 година, ќе изградиме три кошаркарски игралишта за стрит баскет, рок 2017-2020 година. За земјоделството, ќе продолжиме со продажба на атрактивни градежни локации за нови винарски визби со почетна цена од 1 евро по метар квадратен за 16 градежни парцели во катастарската општина Ресава и четири градежни парцели во катастарската општина Кавадарци. Ќе изградиме систем за наводнување Брушани за 650 хектари, во Дреново од 300 хектари и довод на технолошка вода до Голеш, како и систем за наводнување градот Смаилица за наводнување на 500 хектари во Смилица, Раштани и Белград. Вкупната вредност на овие три системи е 143 милиони денари. Ќе ги реконструираме пумпните станици Марена и Сопот во вкупна вредност од 68 милиони денари. Ќе обезбедиме наводнување во Бегниште и во Ресава на околу 100 хектари лозови насади преку доградба на системот Сува Гора во вредност од 5 милиони денари.